Што е, ме? Што ме гледаш, што се клештиш, ме? Бе, те гледам вака, па си викам, абе, човеков мора да има мака, ми тој решил да проси, а? Кој? Само, слушај, да ти кажам, од оваа куќа немој да просиш. Тука на просјаци ништо не даваат. И не треба да даваат, мори. А? Не се улови, бе. Тие да шпарат, економија да си прават, а потоа да го фрлат тоа на ојлевци, дојлевци. Абре, абе, каков просјак си ти ако мислиш така дека не треба да даваат те на овој, те на оној, те. Па каков просјак си ти? Кој е просјак, мори? Па ти. Очи да просиш. Ајде, мори, јас ниту сум барал од некого нешто во животта своја, ниту давам. А, значи така? Абре, абре, да не си ти како оној онде, а? Значи и ти си чорбаџија, ај леле. Тргнал скржавецот кај другиот скржавец. А овој скржав, скржав, скржав. Каскатија. Го погоди зборот, е, леле. Домаќин, мори, се вели. Каскатија! Поголем каскатија ниту имало, ниту ќе има од вас двајца, да знаеш. Хеј, зар еден малку беше мајтап да си правиме со него, та сега двајца ни требаат. Еве, сега ќе одам на сред село, да знаеш, и ќе кажам дека нашиот каскатија си нашол другар, друг каскатија, да знаеш. А јас мислев дека само еден е. Ајде, туку дроби ладна попара, мори. Ајде, ој си таму. Ајде, тога, пред тога. Кој е? Јас сум, пријателе. Кој си ти, бе, пријателче? Јас сум. А? А, е. Шо направи, бе, пријателе, бре? Абе, вратата ми ја искрши, бе. Ахо, пријателе, ништо. Како ништо? Јас сум ти еден пријател твој од другото село, домаќин човек, економист, А? шпараџија. И немам таков кај мене во селото домаќин спроти мене, муабет да си чинам, да си направам, сите се расипикуќи. И жената ми рече за тебе дека во ова село имало таков човек како мене. Па решив да дојдам, да те видам и муабет да си скршам со тебе. Чунки си бил поголем домаќин од мене, ќе научам, си велам, нешто. Стварно, бе, пријателе, значи ти си тој. И јас имам чуено за тебе. Да, само не можев да дојдам. Многу пати чинев така, викам, ајде одам да го видам пријателот, па си велам да отопли малце, та да можем да одам бос, да не јарчам пинци, бе. Еми, јас така. Јас дојдов, ајак, ајак, полека, полека, нога пред нога, по некое време ги носев кондурите нарамо, си одев бос. Да не си ги потрошам. Така треба. Кога ќе седнев да се одморам, си ги обував куку, за да ги стоплам нозете. Да не се арчат. Да, така, да не се арчат. Пријателе. Е, па, пријателе, бе, абе, ти си бил многу поголем економист од мене. Браво, браво, браво. Ти ја гледам оваа вратата, партал. Батал. Како, бре, партал? Така. Ти ми ја скрши вратата сега. Ако де, вратата си беше уба и убаво си стоеше. Јас одозгора си рипам. Не отвораш. Е, па не отворам. Е, пријателе, ама ти да не се секираш. Јас ќе ти дам еден ментеш за оваа врата. Каков ментеш? Оти ментешот ти се откачи. Најдов еден ментеш на буниште. Ќе ти го продам за ефтини пари. Слушај, да ти кажам, пријателе. Ти ментешот мене ќе ми го даеш без пари. Така да знаеш. Оти ти ми го скрши. Браво сме. И да се слуша за тебе глас дека си голем економист, абе, навистина си бил поголем економист и шпараџија и од вујко ми Лазар Бараков од Мокрино. Него не го познавам. Ау, поголем шпараџија тој и од тебе и од мене. Само на воздух живее. Леб не јаде. Аман бе. Чај не пие, мрсен му бил. Аман бе, пријателе, ила да ми кажеш за него, белки ќе научам нешто. Е, од него може да научиме. Е, полека на скали, бе, на скали. Пријателе. Ајде. Ау, преку една да не се арчат многу. Браво, пријателе. Ти си бил поголем економист. Скалите ти се побатал од моите. Преку една. Преку една? А, така. Охо, пријателе, пријателе. Ова да може човек да го прелета и овие што ги имаш да не ги изарчиш. Дај, така. Вати ме за раката. А, така. И дај Господ крила. Може и ќе летниме еден ден. Ај. Пријателе. Ај. Ајде. Повели, пријателе, седни. Сполајте. Сполајте. Полека, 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 полека. Оти така, полека, бе, пријателе. Абе, пријателе, да ти кажам. Каква среќа имаш, најчурук столче. На тебе ти се падна, ама, слушај, јас го потпрев. Не дери гајле, ќе Е, оти него дуздиш салам така. Како бе, пријателе? Шајки да арчам сега? Не оди. Е, домаќин голем си. Економист е. Јас тоа го видов уште по скалите кога се качував. Ајде. Побатал ти се од моите. Гледаш? Е, душа ќе испуштев од страв додека се качував да не паднам. Телам да може да прелетам. Ај, а и жената, Ништо, ништо. Пријателе, и жената ти е побатал од мојата. Потпри го. Арна, арна. А, браво. Види да ти кажам право, пријателе. Домаќин лак. Ето, така. Така се берат пари, пријателе. Јас овие алишта се настаро си купувам. А, да, е, така. Иш да не, иш да не. 10 години. Ете, ти издржи. А и после може да и носиш. А, старо си е старо. А, браво! Е, економист голем си. Е, па, пријателе, така се води трговија. Браво, браво. Да ја приготвам свеќава за вечер нешто да Оти, Мари? Сготвам. Е, како оти? Полека, за вечер. Еми до вечер, кола е работа, вечер и месечина ќе излезе. А, така. И, иш да не, иш да не, тука се гледа од... Да, не. Ќе светни малку месечина. А, да. Ајде, ово, не прај арч. Со години човек не е ни влегол во куќава, ред е. Ама не, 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 домаќинки, не, слушај. Јас Нешто да направи. Не, не, не треба. Јас си носам лепче троа, а и солца си имам. Од бакал си ја земам. Пари не да, му ја побарувам Тики туку така, туку за да... Шо бе, пријателе? Сол. Леп и сол јадиш. Да, де. Леле. Јас само леп и вода. Нема, пријател. Сол, не? Не, ами тој арч, бе, пријателе. Како? Не бива, не одат тие работи така. Браво, голем економист си. Голем. Поголем од мене. Е, така, пријателе. Јас се со акал. Ова чини, ова не чини. Тука и се собира. Ја да припремам едно чергиче за спиење за вечера. Чергиче? Да, е, тука да си прилегнеме. Е, оти чергиче, море, жено, а, не, не треба сега чергиче ќе постелува. Браво, пријателе. И ќе се свиткаме тука така. Таков те сакам, Топло. Домаќин да си, економист. Слушај, јас да ти кажам и мојата жена така. Черга сака да постели. Цел живот ја учам, ја учам, ја учам, ама ука не фаќа. Черга. Ајде, де, не научи. Ајде.